Куќен притвор за двајцата екс-директори на онкологија Нино Васев и за Нехат Нухи. Кривичниот совет при Основниот кривичен суд Скопје, постапувајќи по предлог на Основното јавно обвинителство Скопје за определување мерки за обезбедување присуство против две лица, доставен до судот, заедно со обвинителен акт за предметот во јавноста познат како онкологија, по одржана седница во присуство на странките, донесе решенија со кои Против обвинетите НВ и НН се определува мерка куќен притвор, а воедно останува во сила претходно определената мерка за претпазливост, одземање на патна исправа и забрана за издавање нова заради постоење на околностите од член 165 став 1.1 од ЗКП, односно опасност од бегство. Против овие решенија странките имаат право на жалба пред Апелационниот суд Скопје. Наместо терапија и надеж за живот, двајца директори на онкологија решиле да си поиграат со судбината на пациентите. Болните од рак, кои се надевале на лекување, за возврат добиле лажна надеж. Директорите, наместо лек за пациентите, на човечките судбини гледале бизнис. Екс-директорите на онкологија, Нино Васев и Нехат Нухи, се обвинети за злоупотреба, измама и проневера. Од Клиниката за радиологија и онкологија апелираат до сите засегнати, посебно до пациентите и нивните блиски, да останат смирени, сталожени и доверливи во однос на целокупниот работен процес на клиниката, уверувајќи дека по отварањето на случајот онкологија се воведени драстични промени во работата, се со цел стандардизирање на третманот на пациентите. По тој немил настан се воведоа драстични промени во работата, се со цел стандардизирање на третманот на пациентите со воведување на редовни онколошки конзилиуми, на кои се одлучува за третманот на пациентите во согласност со современите протоколи кои се усвоени од меѓународните стручни здруженија. Од Универзитетска клиника за радиотерапија и онкологија апелираме за смиреност и доверба во персоналот на Универзитетска клиника за радиотерапија и онкологија, кој навистина макотрпно работи. Ние сме тука пред се за здравјето на пациентите и нивната благосостојба. Предметот онкологија е поделен на два дела. Првото обвинение е за економското работење на клиниката и овде се опфатени две лица: екс-медицинскиот директор доктор Нино Васев и организациискиот директор Нехат Нухи од Клиниката за онкологија, кои се обвинети за злоупотреба на службената положба, измама и за проневера на службата. Во периодот од 2018 до 2022 година, тие постапиле спротивно на Законот за здравствена заштита, на Законот за јавни набавки и прибавиле имотна корист за друг и нанеле штета од над 2,2 милијарди денари. Второто обвинение се однесува на третманот на пациентите.